Утрово околу 6 часот и 45 минути на локалниот пат од Оризари кон Прибачево се случи тешка сообраќајна несреќа, во која при судир на патничко моторно возило Peugeot 406 и велосипедист загина едно лице. До несреќата дошло во момент кога пред Peugeoto, кое се движело од Прибачево кон магистралниот пат, од спореден полски пат наишол велосипедистот, при што дошло до страотен судар. Велосипедистот буквално бил разнесен и со тешки телесни повреди во пределот на главата, од кој починал на лице место. На ова место утрово се случи тешка сообраќајна несреќа во која животот го загуби лицето В.Р. од Кочани, 78 годишен. До несреќата дошло во момент на судар помеѓу патничко моторно возило Peugeot 406 и велосипедист кој слетал од патот, односно од така наречената пруга која води кон Бугарија. Во страотниот судир велосипедистот се здобил со тешки телесни повреди на главата и починал на самото место. Увидна екипа на полициската станица од Кочани заедно со јавен обвинител извршиле увид на местото на настанот, при што телото е дадено на обдукција и понатамошна истрага. Од увидното место на несреќата кој го извршиле јавен обвинител и увидна екипа на полициската станица од Кочани, констатирано е дека се работи за лицето В.Р., роден 1935 година од Кочани. Со патничкото моторно возило Peugeot 406 управувал С.Х. од Прибачево. Телото на загинатиот е предадено на обдукција.